Под мотото „Прва помош и старите лица“, а по повод 12 септември, Светскиот ден на првата помош, волонтерите на Црвен крст Кочани во саботата во градскиот парк спроведоа показна вежба за правилно укажување на прва помош. Идејата на оваа активност е да се изгради позитивен имиџ за процесот на стареење и препознавање на старите лица како важен ресурс за општеството, изјави Анета Коцева, секретар на Општинската организација на Црвен крст Кочани. Значи, овој ден го користиме за промоција на знаењата и вештините за окажување на прва помош низ целиот свет. Во оваа година, всушност, нашата активност ја вклучува првата помош заедно со старите лица. Со тоа сакаме така да изградиме позитивен имиџ за старењето и да укажеме, всушност, да ги признаеме старите лица како важен ресурс, човечки ресурс во нашето општество. Обично, статистички гледано, 50% од самите луѓе кои се хоспитализираат со повреди се лица над 65 години. Затоа сакаме едноставно на овој начин да укажеме, нели, на старите лица дека освен како корисници, тие може да бидат и сами актери и да се вклучат во, нели, во ситуации кога може да покажат со своето знаење да спасуваат, нели, човечки животи. Денеска имаме показна вежба со самите волонтери, така што ќе имаме неколку повреди и тие ќе демонстрираат и ќе ги вклучуваат старите лица, значи публиката околу нас, како се укажува прва помош. Општинската организација на Црвен крст Кочани изјавија дека и во иднина ќе продолжат со организирање на вакви вежби и предавања, се со цел граѓаните да имаат можност што подобро да се запознаат со тоа како се укажува прва помош во случај на незгода.